Пунктот ќе биде отворен од 7 наутро до 19 часот вечер и во текот на целиот ден граѓаните ќе можат да донесат сѐ она што ќе им помогне на настраданите. Пред сѐ ние се раководиме од апелите на луѓето кои што се на лице место од теренот, следејќи ги, се разбира, телевизиите, и она што им е најнеопходно е пред сѐ конзервирана, долготрајна храна која што може да се користи, потоа хигиенски прибор и така, облека која што, значи, апелираме, еве, до сите граѓани кои што не следат и слушат, да биде чиста, испрана, испеглана, која што веднаш може да се користи. Ние веќе договоривме со една штипска фирма која што ни излезе во пресрет и ќе го направи тоа во сопствена режија, значи, бесплатно, ќе го транспортира сето тоа кое што ќе се собере овие два дена, денес и утре, и камион, односно шлепер, ќе тргне во градот Свилајнац во Република Србија и ќе им помогне на настраданите со целата помош која што ја носиме. Значи, ќе биде до 7 часот навечер и им е потребно, па, кој што гледате, храна за бебиња, пелени, вода, облека, обувки. Па мислам дека цела Македонија е хумана во овие моменти и дека секој што може ќе донира. Малку храна за деца, вода, ќебиња некои. Тоа. Слушнав од вестите дека во Босна и Херцеговина и во Србија имало поплава. Јас лани бев во Босна и во Херцеговина, во Добај, каде што запознав многу нови пријатели и затоа ми беше чест и со мое цело срце сакав да им ги испратам овие книги, да читаат повеќе и да не мислат на лошо. Сакам да им кажам дека сѐ ќе биде подобро и дека ќе живеат понатаму во уште подобри услови.